кога јадеме нездрава храна, кога не сме активни и кога пушиме, очекуваме да видиме негативно влијание врз нашето целокупно здравје. Но малку зачудувачки, некако не очекуваме дека истото ќе влијае и врз нашата плодност. Си мислиме дека нашата плодност е константна, или дека сме, или дека не сме плодни. Сепак, не е така. Како ги третираме нашите тела и како го водиме нашиот животен стил, може да има драматично влијание врз нашата плодност. И доколку не постои некоја биолошка позадина, едноставните промени во начинот на живот може да ја подобрат плодноста и кај мажите, и кај жените. Телесната тежина е таков значаен фактор. Зголемената телесна тежина ја намалува плодноста кај жената, го зголемува ризикот од абортус и, што е особено важно, придонесува за предвремено раѓање, со сите негови придружни ризици. Физичката активност исто така е значајна. Умереното вежбање ја зголемува плодноста и кај мажите, и кај жените. Конечно, исхраната. Неодамнешни студии сугерираат дека соодветната исхрана ја подобрува плодноста и кај двата партнера, а тоа значи помалку црвено месо и заситени масти, и повеќе овошје и повеќе зеленчук. Трансмастите особено треба да се избегнуваат: кровни, колачи, помфрит и пржената храна воопшто. Ако се соочувате со овој проблем, размислете за промени во својот животен стил. Секако, за конкретните здравствени состојби, секогаш поразговарајте со својот матичен лекар.